Од денес нема веќе мрак околу Штипската бања. Поставени се нови канделабри кои ќе го осветлуваат просторот од мостот до самата бања. Сами знаете дека овде беше темница и не беше добар овој простор, ноќно време тешко се доаѓаше овде. Веќе просторот е осветлен, со ова индиректно светлост добива и физикална терапија. Поставувањето на канделабрите имаат естетски, но пред се безбедносен ефект. Сега се случува несакани ситуации, каде што се случува кражби на возилата кај нашите посетители, а меѓутоа ние го зедовме паркингот под наша надлежност, не само паркингот, туку ја одржуваме целиот пат до училиштето Искра. Ова е прв чекор во комплетно уредување на просторот околу бањата. Дополнително, освен канделабрите, хортикултурно ќе се среди целиот парк овде околу нив, околу канделабрите, ќе се постават и неколку клупи. Впрочем, ова е туристичко место и место за рекреирање. Во меѓувреме се работи на реконструкција на тушевите, а комплетно е завршена реконструкцијата на така наречената машка бања, сместувачкиот капацитет и дворното место.